Ива Михаилова останува без дозвола за лекување во Бугарија, одлучи Штипска апелација. Апелациониот суд во Штип ја одбил жалбата на Ива Михаилова, со што останува во сила одлуката таа да не може да го напушти Кочани и да отпатува во Бугарија за медицински третман, јавува Бугарската национална телевизија БНТ. Михаилова, која има двојно државјанство, преку својата одбрана бара укинување на мерките на претпазливост што ја го ограничуваат движењето, образложувајќи дека поради последиците од повредите здобиени во сообраќајна несреќа не може соодветно да се лекува во земјава. Одлуката на Штипскиот апелационен суд следува откако и Основниот суд во Кочани претходно го одбил барањето таа да замине во Бугарија на лекување. Со тоа засега останува на сила забраната за напуштање на живеалиштето во Кочани, како и мерката за одземање на патните исправи. Случајот е поврзан со сообраќајната несреќа што се случи во октомври минатата година, во која едно лице го загуби животот, а повеќе лица беа повредени, меѓу кои и Михаилова. Против неа се води постапка за кривично дело, тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот. Таа сепак ја отфрла одговорноста за несреќата и преку одбраната тврди дека за нејзиното настанување биле одговорни други околности. Во барањето за дозвола за лекување во Бугарија, одбраната се повикува на медицинска документација и на тврдењето дека потребниот третман не може соодветно да се обезбеди во Македонија. Од друга страна, судовите засега не го прифатија барањето за укинување или измена на мерките. По одлуката на Апелациониот суд во Штип, Михаилова останува под истите ограничувања додека трае судската постапка. Случајот предизвика интерес и во Бугарија, каде што се следи преку прашањето за правата на лицата со бугарско државјанство кои се соочуваат со судски постапки во Македонија. Сепак, конкретната одлука за дозволата за патување и лекување е донесена од македонските судски органи во рамките на постапката што се води против Михаилова. Засега нема одлука со која би ѝ било овозможено да отпатува во Бугарија за медицински третман.